Јас сум Билјана Апостолова, ќерка на Стојанка Апостолова, која на 18 ноември паѓа во кујна и го крши првиот и вториот вратен пршлем. Се случи многу кратко, за кратко време. Значи, како некој удар ме удри во главата, удрив секундарно на радијатор и ничком со челото на плочки ме фрли. Полека, со влечење, некако сум се свртила, али немав никакво движење или дигање. И јас после месец и пол бев уопште неподвижна. Врзана у кревет, со болки неискажливи. Меѓутоа, еве сега веќе два, ова е трети ден како почнувам да одам. И денес мајка ми оде. Прво со помош, со дубалче, а сега више може и да се движи полека, полека сама. Не знам со кои зборови да се изразам и да се искажам за мојот персонал тука што е, за мојот доктор Жан Митрев и сите, целиот персонал. Што ви овозможи невозможното да се направи возможно. Да станам за два месеца, ова е нешто невероватно. Многу му благодарам што ми овозможи исто така да имам ваква Бадникова трпеза, како да се наоѓам дома. Да. Многу ви благодарам на сите.